Pozdrav počutovani gledači na Televizija 3, emituvame vesti. Našata država denaška dobi tehnička vlada, odnosno preodna vlada. Imeno sobranije to na Republika Severna Makedonija glasaše i dade zeleno svetlo za novata tehnička vlada na Republika Severna Makedonija. Pritoa, bo naslednicata na sobranijeto govoreše техничкиот премиер Оливер Спасовски, да проследиме информација. Собранието пред малку ја избра новата техничка влада, која треба да ги организира предвремените парламентарни избори на 20 април, согласно договорот на политичките партии. Од присутните 111 пратеници гласа 101 пратеник, сите за новата влада. Премиерот Спасовски во експозето пред пратениците истакна дека нашата држава се наоѓа во исклучително значен период кога од нас се очекува непречено функционирање на сите институции. Ова е време кога треба да се организират фер и демократски избори, но и да се завршат активностите за членство на Република Северна Македонија во НАТО и Европската унија, истакна Спасовски. Тука особено апелирам до опозицијата. Одговорноста за спроведување на беспрекорни избори сега е подеднакво и ваша. СДСМ и коалицијата покажаа како се организираат избори, како демократски се управува со државата. Сега е конечно време и ВМРО-ДПМН да се одважи и да ги прифеда и спроведува овие демократски стандарди. Времето на флоскули, на лажни вести, на политичко калкуланство е завршено. Сите сме дел од институциите, институциите мора да функционираат и да испорачаат совршени, слободни, фери, демократски избори. И ни милиметар помалку тоа. Почитувани граѓани, почитувани пратеници, одиме на избори кои ќе го одредат на тамошниот пат на државата. Во овој период, владата треба да биде на висина на задачата и да преземе одговорноста да обезбеди услови за континуитет на динамиката на започнатите процеси и проектите, за да нема застој ниту во економијата, ниту во реформите. За неколку недели ќе биде завршена постапката за полноправно членство на нашата земја на НАТО. Очекувам дека составот на овој парламент ќе биде токму тој кој ќе има честа да го верификува историското исполнување на една од најважните стратешки цели, а тоа е членството во НАТО. Инако треба да се нагласи дека промени во составот во однос на последната влада на премиерот Зоран Заев, кој утре во поднесе оставка, има само во делот на предложените министри и заменици од ВМРО-ДПМН, како и на вице-премиерското место за економски прашања. На местото на Кочо Андјушев, кој поднесе оставка, ќе биде Мила Царовска, која беше министер за труд и социјална политика. Министер за внатрешни работи во техничката влада е Наќе Чулев, а министер за труд и социјална политика Рашела Мирзахи, кои се предложени од страна на партијата ВМРО-ДПМН. Опозиционата партија предложи и дополнителни заменици министри во земјоделие, информатичко обштество и администрацијата, како и во финансиите. СДСМ предложи дополнителни заменици министри во Министерствата за внатрешни работи и за труд и социјална политика. Замениците министри ќе бидат избрани на првата седница. Предходно председателот на државата Стево Пендаровски му го врачи мандатот на Оливер Спасовски, кој ќе ја обабува функцијата технички премиер, во која треба да се спроведе избори закажани за 12 април. Врз основа на член 84 од Уставот и Законот на владата, предлогот за најголемата политичка партија што го формира владиното мнозинство на мандатор за состав на преодната влада за спроведување избори за пратениците го определува Оливер Спасовски, изјави Пендаровски на настанот што се одржа во Вилата Водно. Задача на новата влада ќе биде да направиме се државата да продолжи со напредокот кој им беше за цел да реализира фер демократски избори и да овозможи слободно граѓаните на денот на одлуката да гласат, меѓутоа сите институции да продолжат понатаму со истата динамика што ја работеа и досегашните министри, истакна Спасовски. Премиерот Зоран Заев стави потпис на оставката на премиерската позиција.
пошто останува собранието на седница само да ја констатира затоа што за оставката не се дискутира. Тој од функцијата се заминува по 2 години и 7 месеци на власт, за да се формира техничката влада која треба да спроведе предвремени парламентарни избори на 12 април. Заев во емисијата Утрински брифинг рече дека очекува целиот процес да оди без никакви проблеми. Техничката влада се формира според така наречениот пржински модел, кој првпат е применет на изборите во 2016 година. Договорот за ваква влада го постигнаа поранешниот премиер Никола Груевски, премиерот во оставка Зоран Заев, кога беше опозиционер, и представници на другите партии со помош на меѓународната заедница во 2016 година. Беше тоа блокот посветен на нашата држава, а во врска со техничката влада, изборот на техничката влада. А сега информација од нашиот регион. Во центарот на вниманието и во нашиот регион кадровски промени што се реализира во општината Дебар. Во општините Дебар, Центар Жупа и Маврово Ростуше привршија прославите за дочек на новата 2020 година. И во трите општини жителите дочекаа новата година во своите домови, но исто така и во угостителските објекти, како во градот, така и во селата. Рестораните беа преполни со гости, а така беше и со кафолињата и другите објекти. Во угостителските објекти во текот на трите новогодишни вечери, гостите ги забавуваа познати интерпретатори на народната и забавната музика. Оние кои останаа во своите домови покрај богатата тарпеза, ги следеа телевизиските програми. Жителите на трите општини посакаа среќна и беричетна нова година. Заменик министер за внатрешни работи Агим Нухиу соопшти дека началник на органот за внатрешни работи во Дебар ќе биде Арбен Думани. Информацијата е пренесена во неколку медиуми. Постапката за назначување началник во Дебар е завршена, велат представници на министерството. Арбен Думани има подолг работен стаж во дебарската полиција и повеќе години раководител на секторот за безбедност во сообраќајот. Од денес вршител на должноста директор во единицата на Фондот за здравство во Дебар е Фуат Спахиу. Спахиу доаѓа на место на досегашната директорка Јулиета Марку. Спахиу е вработен во Фондот за здравство во Дебар и вршеше значајни раководни позиции. Тој е познат во Дебар како советник на ДУИ во Советот на Општина Дебар, а во јавноста исто така е познат како фудбалер на клубот Корави. Председателот на огранокот на ДУИ во Дебар Артин Спахиу за Телевизија 3 изјави дека промените ќе продолжат во повеќе институции, бидејќи тоа е партиски став на огранокот на партијата во Дебар. И во текот на 2019 година, најголемиот број на мајки од Општина Дебар се породуваа во болницата во Струга. Сосема мал е бројот на породувања во болницата во Дебар. Како главни причини што ги тера мајките од Дебар да раѓаат во Струга, е немањето на соодветна екипа на Оделението за гинекологија во Дебар. Специјално за Телевизија 3, директорот на болницата во Струга, Мухамед Асани, изјави дека во текот на оваа календарска година се породени над 140 мајки. Во 2019 година во Обшта болница Струга, пациенти од Дебарскиот регион и Општина Жупа, во годината имаме негде 230 пациенти, што биле хоспитализирани во нашата болница, значи на одделот на гинекологија. Од тие до сега имаме негде 141 породување, што значи за разлика од прошлата година има зголемување за 10 до 15 бебиња повеќе него што се родени прошлата година. Така што трендот на дебарчани, значи, е бил и ќе биде према Струга. Оваа болница, додава директорот Асани, е секогаш подготвена за давање на гинеколошки услуги и на жените од општините Дебар и Центар Жупа. Министерството за труд и социјална политика соопшти дека 7 јануари 2020 година, вторник, првиот ден на Божиќ, според православниот календар, е неработен ден за сите граѓани на Република Северна Македонија. Почитувани гледачи, ги следевте вестите на Телевизија 3. Пријатно.